Со развоен буџет во висина од 311 милиони 896 илјади 856 денари, Општина Делчево планира да располага во наредната 2021 година. Овој буџет со 10 гласа за и 5 против беше донесен на 48-та седница на Советот на Општина Делчево. Основниот буџет е планиран во висина од 117 милиони 293 илјади 456 денари. Капиталните расходи во вкупниот буџет се планирани во износ од 86 милиони 156 илјади 429 денари, додека во основниот буџет се планирани во износ од 62 милиони 575 илјади 456 денари и изнесува 53 проценти во основниот буџет. Капиталните расходи во најголем дел се однесуваат на изготвување проекти за улици и патишта, надомест за одземен имот, изградба и реконструкција на улици и патишта, и тоа како во урбаниот, така и во руралниот дел, а планирани се и средства за изградба на нов градски пазар, за набавка на возило за противпожарната единица, возило кран за одржување на јавното осветлување, изградба на филтер станица и скејт парк. Буџетот на Општина Делчево е проектиран да обезбеди високо ниво на реализација на капиталните инвестиции во делот и на патната и на комуналната инфраструктура. Планираните капитални расходи во најголем дел се однесуваат за изготвување на проектна документација, изградба, реконструкција на патишта и улици и во реков, во градот Делчево и во населените места, односно и во руралните средини во селата. Во 2021 година, овде ќе напоменам, потоа доколку ве интересира и поконкретно ќе образложам. Во 2021 година планираме да изградиме улици во населбата Стара Садник, во први, втори и трети реон, улицата 3 од пешачкиот мост до новиот градски зелен пазар, улици во населба Стрелиште, односно Голем Рит. Планирано е да изградиме една улица во село Разловци, една улица во село Тработивиште, две улици во село Вирче, две улици во село Град, исто така две улици во село Стамер и една улица во село Ѕвегори, во село Габрово. Тоа се инфраструктурни проекти кои што се произлезени од приоритетите на граѓаните, кои што се наведени во анкетните листови, кои што беа поделени од страна на општината до претседателите на месните и урбаните заедници, како и инфраструктура која што е неопходна за целокупниот развој на градот Делчево. Бидејќи повеќе од половина од парите на граѓаните кои што по разни основи општината има намера да ги прибере, ќе бидат потрошени исто за потребите на граѓаните. Дај Боже оваа криза да заврши што поскоро и реализацијата на буџетот да биде со поголем процент. Сметам дека ние како советници, кои што имаме мандат од граѓаните на така еден предложен буџет кој што проектира парите од граѓаните да бидат потрошени за граѓаните, сметам дека треба да биде поддржан едногласно. На 48-та седница на Советот на Општина Делчево беше усвоен и кварталниот извештај за извршувањето на буџетот на Општина Делчево за 2020 година, квартал 3. Одлуката за извршување на буџетот на Општина Делчево за 2021 година, одлука за утврдување на вредноста на бодот на платите за државните службеници за 2021 година, буџетски календар, одлука за одвојување средства за финансиско учество на Општина Делчево во имплементација на проекти од регионално значење, измена на годишен план за вработување на јавното претпријатие Брегалница за 2021 година, програма за работа на Советот на Општина Делчево за 2021, одлука за измени и дополнување на одлуката за формирање Совет за социјална заштита на Општина Делчево, годишна програма за изработка на урбанистички планови на подрачјето на Општина Делчево за 2021 година, како и одлука за изменување на одлуката за доделување на стипендии на студенти кои студираат на државните универзитети во Република Северна Македонија и кои постигнале особено висок успех во студирањето.